На почеток, дозволете ми да ја искористам приликава да честитам Божик на верниците кои што го следат новиот календар. Честит Божик. А сега да продолжам со редовната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани, вчера Бојан Јовановски, сопственик на медиум, според Зоран Заев, провладин медиум, директно го именува Маријан Забрчанец, 5 години главниот човек на Заев за владината пропаганда, дека тој ги пишувал текстовите и испраќал содржина за вестите на Еден ТВ, телевизија на Бојан Јовановски. Со тоа што дневно испраќал, го цитирам писмото на Бојан Јовановски, по 100 пати ми испраќал текстови и линкови кои мора да бидат пласирани во етер. Бојан Јовановски, да потсетам, беше сопственик на телевизија на чие што крунисување присуствуваше цела влада, обвинителство, судство, со еден збор, цело СДСМ. И Јовановски вчера директно посочи дека всушност содржината на вестите во таа телевизија биле пишувани и уредувани од владата. Уште повеќе, Бојан Јовановски во отвореното писмо до Зоран Заев наведува за, цитирам, оние што ги плаќате да ви веруваат и да ве бранат, затворен цитат, како и за, повторно ќе цитирам, платена пропаганда од твои новинари кои ги раководи Маријан Забрчанец. Почитувани, ова е сериозно обвинување, имајќи предвид за видот, за содржината, за темите и за учесниците во емисиите, но и за уредничкиот состав во таа телевизија, во која што секојдневно гостува највисокиот државно-политички врв, членови на СДСМ. Почитувани, лицето Маријан Забрчанец сѐ уште работи во владата, сѐ уште зема плата од владата, зема плата од буџетот кој што го полниме сите ние граѓаните на Македонија и сѐ уште е главен за владината пропаганда. Оттука, Маријан Забрчанец е должен да одговори дали Маријан Забрчанец на дневна основа комуницирал со Бојан Јовановски додека овој беше директор на Еден ТВ, односно сопственик. Дали Маријан Забрчанец му испраќал текстови и линкови по 100 пати, како што вели Бојан Јовановски, тие да бидат објавени како содржини на телевизија? Дали Маријан Забрчанец го раководел Јовановски, како што тој сам вели, и со тоа ја раководел и Еден ТВ? Дали Маријан Забрчанец има листа со новинари кои што ги раководи онака како што опишува Бојан Јовановски? Почитувани, ова е сериозно обвинување од сопственик на медиум, за чија што близина со членови и врвот на СДСМ и членови од државниот, правосудниот и политичкиот врв е неспорна за било кого во државата. Забрчанец, лице од владините служби, е должен да одговори, прво, како владин службеник, а потоа и заради кредибилитетот на медиумскиот простор во кој што и денеска свое место имаат новинарите од уредничкиот колегиум на некогашната Еден ТВ. Евентуалниот молк на Маријан Забрчанец на овие прашања ќе го отворат и прашањето за политичко, судско, обвинителскиот притисок врз новинари и врз медиуми, водени од луѓе кои што не се дел од оние, ќе се послужам со зборовите на Бојан Јовановски, цитирам, оние што ги плаќате да ве веруваат и да ве бранат, како и повторно цитирам, твои новинари кои што ги раководи Маријан Забрчанец. Почитувани, Маријан Забрчанец не смее да молчи по ваква прозивка од сопственик на, според Зоран Заев, провладина телевизија. Ви благодарам.